Прва во регионот, Каменица ја инсталираше дигиталната опрема за кинопроекции. Опремата се состои од еден професионален кинопроектор, опрема за надворешна проекција, девет професионални компјутери и два лаптоп компјутери. Ова е дел од проектот вреден 360.000 евра, чија реализација Македонска Каменица и бугарската општина Белица ја овозможија со пари од ИПА програмата. Со кој што се заокружи успешна реализација на проект со прекогранична соработка со општина Белица, тоа е инсталирањето на киноопрема која што е една од ретките од ваков вид во Република Северна Македонија и претставува огромна придобивка за Културно-информативниот центар Романса и за Македонска Каменица, но и за регионот. Оттука упатувам апел до сите млади на мојата општина Македонска Каменица, на околните општини, па и на сите млади од Република Северна Македонија да ја искористат оваа опрема која што денеска е инсталирана за реализација на свои идеи и проекти. За набавка и инсталација на опремата, Македонска Каменица ќе добие над 60.000 евра од проектот. Останатите 300.000 евра беа наменети за реконструкција на Народното читалиште во Белица. Възстановяване, всъщност проектът с името си, възстановяване на обекти от културно... Резултат од реализацијата на овој проект е обезбедена опрема за КИЦ Романса и санирање на зградата на Општинскиот центар Георги Тодоров 1885 во Белица. Со ова ќе се обезбеди подобрување на туристичкиот потенцијал на регионот преку одржливо користење на културното наследство. Модерна техника, Културно-информационниот центар Романса в Македонска Каменица. Со поставувањето на опремата за кинопроекции, Македонска Каменица го заокружува опремувањето на објектот на Културно-информативниот центар, кој исто така е изграден со пари од ИПА програмата, но во првиот повик.